Менување на химната Знамето и грбот на Македонија е неприфатливо, порача од партијата на власите во Македонија. Според нив тоа представува редефинирање на државата и порача дека унитарноста мора да биде зачувана. Граѓаните Република Македонија се почнале веќе сами да реагираат во целокупно ова состојба што Социјалдемократски сојуз и другите коалициони партнери не беа транспарентни, може би во нивната програма за моменталната платформа која ја прифаќаат. Партија на власт од Македонија смета дека неизбежни ни се нови парламентарни избори заедно со локалните. Во знак на одбрана на унитарноста на земјава продолжуваат и протестите на земјоделците. Неколкумина оризопроизводители од истокот на земјава со получасовен протест го блокираа магистралниот пат Штип Кочани. Револт изразија и земјоделците од Струмица. Порачаа дека со сите сили ќе бранат Македонија и ќе се спротистават на секоја идеја за нејзино редефинирање. Ова е земја на македонците и на македонскиот народ. Ние сме македонци и ќе останеме. Тоа јазикот, кантонизација на крај памет не му е паднало на некој. Втората работа од овој стопич сакам да кажам. Дека во колку тие платформата не е повлечат, континирано месец-два, ако треба, значи од пато нема да се мрднеме. Ние сме прави македонци, не сме ние албанци. Ние сакаме да си го учиме македонци. Јас сам прав македонец. Затоа сме дојдени овде тие процеси да ги правиме. Затоа што ни го направи овој човек за нашата Република Македонија. Подршка за унитарна Македонија и денеска дадоа средношколци и студенти. Средношколци, другари, пријатели, време е да се чуе и нашиот глас. Нашиот свет е јасен. Сакаме да живееме во унитарна и суеверена Македонија. Сакаме во Македонија да се цени квалитетот на човекот. Остануваме доследни на тоа дека непотребно и неприфатливо е наметнување на албанскиот јазик. Студентите не го дадоа гласот за редефинирање на Република Македонија, менување на нејзиниот национален карактер. Во меѓувреме продолжуваат и протестните маршови на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Освен во главниот град, синоќа протестен марш имаше и во повеќе градови од земјава.